се одлука за давање на простор на јавното предпријатие водовод комунален цен Искоградба во новиот пазар со цел отворање на нов пункт за наплата, покрајниот пункт кој што постои во центарот на градот за наплата на сметки, се прошируваат услугите, односно сметките граѓаните ќе можат да ги плаќаат и во новиот пазар, со цел да се намали гужвата кој што влади на пунктот во центарот на градот. Објектот е обезбеден, односно е на Општина Битола. Со ова одлука ќе се даде на користење на трите јавни предпријатија.